Во нашиот случај тоа значеше расходи за здравствениот сектор од почетокот на кризата, значи од 10 март и во наредните 4 месеци во износ од 0,3% од бруто националниот доход на земјата од 2018 година, таа е земена како референтна точка, што во апсолутна бројка значеше некаде нешто повеќе од 30 милиони евра. Ние во времето во кој што требаше да ја преднотифицираме нашата заинтересираност, тоа го сторивме. Во меѓувреме собиравме податоци од сите расходи што ги имаат направени институциите на централно и на локално ниво, главно Министерството за здравство, но и други институции, меѓу кои Министерство за финансии, општини, јавни предпријатија, ама потенцирам само за расходи кои што се однесуваат на здравствениот сектор, и стигнавме до некоја бројка од над 7 милиони евра. Значи, не го исполнивме минималниот праг за учество во фондот. Тоа може да биде резултат на фактот дека државните институции, пред се Министерството за здравство, планирало добро во редовната буџетска година за 2020 година и немало тие трошоци, не сме расходи, односно не сме можеле да ги подведеме под ковид. Но се работи за ситуација во која сите фондови се пренасочува за тоа. Како можела Албанија да се квалификува? Албанија, например, не знам дали направила, што знам, ребаланс поголем, кој што отишол кај здравствениот сектор, например, во нашиот ребаланс, првиот ребаланс, за Министерството за здравство, на Министерството за здравство односно му беа доделени 5 милиони евра, баш го проверив тој податок, а он ние, нашиот праг е 30. Значи, дека ние во тој период, во првиот бран, државата проценила дека нема потреба од пренасочување на дополнителни средства за справување со, повторно ке повторам, само здравствените аспекти. Кога е поднесено барањето од овој фонд? Пред нотификацијата, каде што ние изразивме интерес, затоа што се уште собиравме податоци во тој период, беше поднесена на 2 јуни, а последниот ден за апликација, кога ние веќе знаевме дека нема да го постигнеме прагот од 30 милиони, беше 24 јуни. Значи, уште при апликацијата знаевме дека нема да ги добиеме парите. На тој 2 јуни искажуваме заинтересираност, а на 24-ти, веќе кога е јасно дека не се потрошени, нема направено толку расходи, не се потрошени толку средства, не аплицираме заради тоа што не се квалификуваме.